Да се влијае на зголемување на свеста на пациентите за нивните права во областта на здравствената заштита. Националниот сојуз на лица со телесен инвалидитет мобилност денеска во Велес одржа работилница на која на своите членови им ги објасни нивните права како пациенти, начините за остварување на истите и институциите кои се надлежни за тоа. Од мобилност велат дека ваквите тематски средби се необходни за да им се помогне на овие луѓе во сите сфери на општественото живење. Заштитата сепак е со еден правил кои они сепак можат да ги остваруваат своите права. Треба може малку подобрување од страна на медицинските лица и сето тоа, али сепак колку можеме од наша страна како здружение, како мобилност Велес, како мобилност Македонија, ние се трудиме да им помогнеме на луѓето. Припремаме и помош за да можеме да држиме предавање за вработување на инвалидизирани лица во фирми кај што има потреба или може да се оствари тоа нивно право. Лекари и правници ги запознаваа присутните со нивните права како пациенти. Според нив, потребно е да се работи на што поголема едукација, но велат, во земјава во главно се почитуваат правата на пациентите. Па генерално мислам дека се почитуваат правата со тоа што пациентите во секој случај треба да бидат малку поупорни во остварувањето на своите права и малку поголем интерес да покажат за заштита, иначе генерално правата се почитуваат во Република Македонија. Правото на здравствена заштита е загарантирано со Уставот на Република Македонија, но и меѓународните договори кои земјата ги има ратификувано.